Седнавме на ручек со Нафис Локвица, познат фотограф и снимател од Призрен. И што е разликата измеѓу призренски и скопски кебаб? Тоа е тајна свакок мајстора. Каш интересант, кред Балканин гаат скара, почдоку се као менира не вет, дрише скара. Па, Сицили првети не сон најми мајемир. Па, а Сицили е бам првши не вет. Па, бетам Призрени ниме ашт мајемир. Па, ниме ашт мајемир. Ми Балкан смо мешани. Добро. Ми смо микс, тако нам е и кухиња микс. Храната во Призрен е скоро иста како во Скопје. Скара овде, скара онде. Ах! Ау, како кој добро!